Романов повеќе 40 години, занемарувајќи растот, наталитетот на ромската заедница, особено во местноста Средорек, се базира на реализација која датира негде 70 некоја година, што не е реална состојбата на терен. Така да ромските дешини на селбата Средорек, кои треба да посетуваат настава на најблиското училиште, не знам од какви политики на општината, менеджерите на 11 октомври, малите ромчиња се принудени да пешачат со своите родители во другото училиште Браќа Миладиновци, што покажуваат и денешна информација покажува дека таму е зголемен бројот на ученици, а не да стасуваат ученици во 11 октомври. Мислам дека нема бојазност. Ако таму доминира бојке ромското населено со ромските дечиња, затоа што ромите изучуваат настава на македонски јазик и наставата ги изведуваат професори од македонска националност. Така да општината после 40 и кусур години ќе треба пресоветот да достави нова реализација.